316 активни случаи во Кочани од почетокот на пандемијата се евидентирани од страна на Министерството за здравство. Само во текот на вчерашниот ден беа регистрирани 14 ново заразени лица од Кочани и 11 ново заразени лица од општина Виница. Институтот за јавно здравје регистрираше 12 оздравени пациенти од општина Кочани. Од вкупно 3081 тестирање, вчера беа регистрирани 1198 нови случаи на ковид-19, починати 26 лица. Вкупната бројка на ковид диагностицирани во нашава земја од почетокот на епидемијата изнесува 51.213, бројката на оздравени пациенти 30.204, а починати 1423. Бројот на активни случаи до вчера изнесува 19.586.